Вчера вечер во Тетово откриени се четири прекршоци, а на возачите изготвени им се соодветни платни налози. Станува збор за истечена регистрација, непоседување возачка дозвола, давање на возилото на друго лице и одбивање наредба на полициски службеник за претходно сторен прекршок. Во рамките на овие активности биле алкотестирани 10 возачи, но меѓу нив овој пат немало поединци кои управувале под дејство на алкохол. Вакви активности биле реализирани и во Гостивар. Пет возачи се движеле со поголема брзина од дозволената и ги очекуваат глоби кои, зависно од пречекорувањето, се движат од 20 до 300 евра. Со глоби ќе се соочат и двајца кои управувале без возачки дозволи, а кои ќе треба да платат 400 евра во денарска противвредност, додека на еден кој се движел во спротивна насока му е изречена казна од 300 евра. Засилените контролни активности планирани се и за наредните месеци, особено во јули и август, кога поради годишните одмори вообичаено се зголемува секојдневната сообраќајна динамика во двата полошки града, но и по патиштата кои водат кон туристичките центри.